This will add additional facilities. Some of the facilities include... Многу работи се смени откако почнавме да разговараме за овој проект. Северна Македонија стана дел од НАТО, станавме сојузници, доби покана од Европската Унија за започнување на пристапниот процес, а се случи и пандемијата на COVID-19. Тоа што не се смени во сите овие години е заложбата на САД да работи со Северна Македонија за подобрување на здравствениот систем. Амбасадата на Соединетите Американски Држави беше практично првата амбасада која што ни помогна со лична заштитна опрема, понатаму со 60 респиратори кои што ги добивме преку НАТО и сега со уште еден проект кој што е вреден 300.000 евра за поддршка на нашиот здравствен систем во делот на медицинска опрема која што ни е потребна за справување со оваа криза. Ова е уште еден доказ дека пријателите и партнерите треба да се тука и да се најдат кога е најмногу потребно, а Соединетите Американски Држави го докажаа токму тоа, дека стратешкото партнерство вреди тогаш кога пријателите се тука да помогнат и да се најдат да се пребродат тешки моменти, посебно една ваква криза која што е криза во целиот свет.